ние како политичка партија и како коалиција во на државно ниво обнова за Македонија, мислам дека имаме многу повеќе да ви понудиме од се до сега што било. Имаме грешки изминати 15 години, особено за Чуќа Сандево, но секој кој што работи има право да греши, а тука сме да ги поправиме грешките. Така да не се посветуваме многу на минатото, туку да се посветиме на иднината. Иднина, така што заедно со вас, со граѓаните на село Бразда, на Чуќа Сандево, изујуваме голема победа на 15 јули, но ви ве замолим и сите вас кои што сте тука, не само вие, туку и сите ваши близки, роднини, пријатели, комши, кои што се воумат да излезат на овие избори, да идат да гласаат, да ги охрабрите, бидејќи ни се потребни сите гласови. Победата на коалицијата за обнова за Македонија не е доедена во прашање, но ние сакаме убедлива победа. Да ги спратиме СДС и коалицијата со ДСМ заедно во историја, политичка историја. Затоа, слободно може да поразговарате. Безбедноста на изборите ќе биде на максимално ниво, во случај на пандемија. Државната изборна комисија има обуки со протоколи посебни, така да нема потреба од страф во овие избори да се излезе да се гласа. Не се охрабрат сите оние кои што до сега не одлучиле да гласаат. Кажете дека сме биле тука и дека сме порачале дека само заедно може да победиме убедливо и да обновиме Македонија и да направиме Чуќа Сандево добро место за живот. Да го вклучиме како и сите останати општини. Јас не ви должам многу. Благодарам збор на Слава Мусаевски. Благодарам. Може ли со една поздрава поздравање на новиот сателит? Често у Бразда си. Да, често си у Бразда. Ми спомна Велеска. Вика од Бразда како? Кај ќе ја добро? Што ми вика сопругата од Бразда, трема ќе ја вика. Не, да. Но нема проблем. Фала ти, Зоки. Фала на сите што дојдовте. Благодарам за средбава. Веќе ме најави Зоки, но јас сум носител, се разбира во изборната единица 2, но се чувствувам пријатно, се чувствувам како еден од вас тука. Изборна единица 2 горе доле е по-рурална изборна единица од некои други општини. И мислам дека треба повеќе да се обрне внимание не само од власта туку и од сите оние фондови, грантови што може да се обезбеда да се насочат кон овие рурални места. Прекрасно место за многу работи. Сега бевме горе во Глуво, тука и во Бразда. Убав народ, само треба повеќе стимули од државата, но и од локалната самоуправа за да биде во убаво место за живење. Јас ви благодарам на сите што ни давате поддршка изминативе години. Ви благодарам што излагате, што гласате, што го давате гласот за ВМРО-ДПМНЕ, но се разбира да не доаѓаме само кога има избори, да доаѓаме и потоа и кога луѓето имаат проблеми да ги решаваме тие проблеми. Јас неколку пати сум бил тука, како министер сум бил тука, сеќавам од доле на паркингот бевме собрани. Имаше повеќе граѓани што ми се обратија, што побара неколку работи од мене, мислам дека сите што дојдоа најголем дел ги завршив. Тоа што сеќавам дел од регионалниот пат го асфалтиравме. Неколку луѓе со приватни проблеми се сеќавам имаше во делот на имотно-правните односи и така натака. Знам дека некогаш имате проблеми со во тој дел со општината, но мора да издржиме сите заедно, да ги решиме сите оние тешкоти што ги имаме не само вие 3 години, туку и подолг период и со земјиште, и со рурална политика, со земјоделска политика и така натака. Ја го викнав и Ванес, бившиот министер земјоделие, и тука сеќавам тоа заедно бевме тука, и Владко беше и доста други, као членови на Овалата, но и кога не сме членови на Овалата, ние сме тука. Нема зашто да бегаме, нема зашто да се криеме, и се надевам дека ќе се помагаме. Не сакам да го трошам вашето време, што направиле СДСМ, што измамиле СДСМ, сакам позитивна кампања да водиме, поготово јас, но ќе говориме вистината. Вистината за нив ја знаете до 3 години за една работа. Тоа е да се спромени името, да се подпишат некои штетни договори и постојано да ни велат дека биле на прав пат и дека може ли уште повеќе. Замислете ова што го направиа да можат уште повеќе. Мислам дека треба да кажеме следе дека е доста. Јас знам дека тука е бастион во ова населено место, раздано, ај овој пат да направиме навистина огромна победа, за да имаме комоција при формирање на влада. Сигурно ВМРО-ДПМНЕ ќе победи, затоа ве охрабрувам сите да пренесете дека најдобро е да бидат со победниците. Дека ни се приклучат независно минатите избори за кого го дале гласот, сега е шанса да сите заедно да победиме.
А ќе видите на 16-ти, се надевам дека тука ќе има нова прослава за новата влада и за коалицијата за обнова за Македонија. Благодарам на сите што доаѓаат и што ни давате подршка. Сте живи и здрави. Ако имате некое прашање, коментар, забелешка, повелете сепак ова е отворена дискусија. Котката, доаѓаме на вас и веднаш да се доправи до крај, до хотел. Од и нас најблиски ни амбуланта, пазар, со градот комуникација, од ни е катастрофа со години. Знам, јас тука бев пред. Ај да си поминете еден ден со колата да видите што се случува. Послушайте, јас пред 4 години... И уште многу работи, ветувања и ништо, само делкуваја. Питно, отикоа ми е најблиску до градот. Ние не можеме се овој пат ми утро, па не би тоа ми е најблиску до градот. Едни од дел од Котската асфалтираме? Се битна од Оризари до горе направи. А, меѓутоа од Оризари до горе до горе. Магарија не одат, па не моли кој. Точно, ја тука бе, и го бе и тоа, и преку Министерство за транспорт, кога јас бев министер, асфалтираме тоа. Никој друг. Другиот дел. Другиот дел е на градот Скоп. Така, така. Ми на шуто Оризе. Ама и ќе ви дадете подршка за локални. Ама даваме, сакав му абето да го... Овие деца млади, овие мајки со ми, овие 100 години, едно време победихме многу обе во ова. Добивме многу и ќе вложиме и сеја и овој пат ќе добиеме, сигурно, подршка голема, меѓутоа да не се забораваме. Јас тоа за еден месец го завршив. Тоа јас ви ветуваме пред камера, пред сите. Ако имаме централна област, ќе помогнеме целосно да се среди. Сите заедно да го исполниме. Апсолутно. Така е, така. И за дечињата за училиштето, малку други комбини, други автобусчиња, оти вака ни ги прават срди. Све сте во право, ма мора да победиме на локални зло. Ќе поминеме, ветуваме, ќе поминеме, аплоуси. Овие деца многу се ангажираат и ќе биде и семејства да ги поддржаваат. Втор проблем, значи кој што се јавува овде како го бразда, имаме иницијатива за изградба на реизград на манастир Свети Спас, тоа е тука на Бдово. 8 години. Заштита на културно наследство Скопје не издава документ дека треба да се гради. И дека може да се гради. Тие сте во нива. Тогаш ги спасивме луѓето што го очистија теренот од запад. За малку, да не беа камерите и телевизијата, ќе беше многу полошо. Значи... Не ја тргаа од лодка за шлитото? Значи, треба да дојдат да кажат дека има 8 камења, толку има, нема друго ништо. 8 камења, остаток од старата црква. И од другиот ден, со обштината, со здружение, да почнеме да градиме. Они самите даваат документ, не даваа одобрение за градење некој друг. Не, не, документ. Они зарис прабација прават како порано. Не, само дека може да се гради. Ништо поише. Јас сум интервјуван од 90.000 дена и бара да проверат и не знае дали ќе ни одобрат. Добро, сега не може да помогнеме, но мислам дека со една седница на влада може ова да се реши уведен. Втора работа, не знам дали знаете. На 100 метри од ова место имаме објект кој што е 4-6 век пред наше. На што само 100 метри, он е топот. Значи, оставен на завод на време. Се направи некое уредување пред едно 6-7 години, онома се одржава тревата, се кастрија, ама ништо не се прави понатре. Се уништува. Значи, нито е ставено на мапа дека постои нешто што е вредно да се види, да се посети, воедно да се доистражи, пошто целиот овој риф има некој значаја, затоа се вика и градиште. Значи, бил некој стар град. Значи, целата општина, Чужија Сандево, има своја историја. 45 цркви и манастири на 10 квадратни километри има значај. Затоа е Света Гора, така? Точно така. Значи, јас сум за тоа да се обнови, нормално. Да се дојде до тоа, треба да ги вработиме млади, на стара дома. Имат појаки плат, тоа што се стремиме секојаш како пар. Ама треба уште појак, значи уште има големи можности. Има проблеми кои што се од технички карактер, кои што не сметаат во некои, да кажеме, развојни идеи. Значи, од типот на административни пречки, кои треба да се седне, да се обработат, да се намалат, да се реши проблемот. Еве, Ване работа во тоа, и вие сте работеле. Значи, и ти си работел. И јас сум работел. И у агенција за работување, за да се вработуваат млади луѓе. Да, работехме многу луѓе. Али треба да се пресокнат некои бариери. Значи, тоа се бариери воспоставени во некој систем кој што останал како трага. И не може да ги смениме, значи едноставно се два збора во законот промен. А многу значат
во практично, да кажеме, целото се заврши. Ватко, јас сум ги сретнал многу пати во градот, знаеш? Знам, истото е кај Лаварама беше, истото и во земјоделие, секаде беше исто. Тоа е не заштита, културно наследство, така натака, тоа е исто така тежок закон што мора да се почитува. Знам за оние историски градови, но видете од друга страна, ја како мислам, се си управо Ватко и тоа треба сите заедно го правиме. Но ова власт името го сменија, не па за закон не гајде. Добро, затоа рековте, не ги спомнуваме, тоа ќе направиме. А не па вак. Така да, ние мора да дојме на власт за ова што го збориме нешто да помогне. Така. Тоа е тоа. Мали, мали измени, многу значи. Точно. Добро, повелете некој друг како на слободно. Шувете слободно. Тоа да прашуваме, кога се исто го зборуваме. Тоа право. Во второ, значи, согласен со господин Владо. Значи, предноста ни е наш сега, седнички, чисто одговорно. Излеземе да победиме, али да не бидеме заборавени како што... Не бе предвладак и лудиме после звонко. И тога, значи, дел по дел. Како што сме правили договор сега... Како сме правили договор, да речеме сега, за да победиме, цврсто се држиме, да собираме гласови, секој глас не е позитивен. Токму и тогаш треба да ги направиме. Као прво, нас бранителите не забравиле. Многу пора. Тука имаме еден голем минус. Ветераните од ВМРО ДПМНЕ. Исто. Пред недела дена господин Трајан Коцевски беше тука и... Да, знам. Јас го замолив да зборам. Да, и правиме муабет, мислам... Коцевски, прво. И сега да кажам, јас сум 96-ти член, 90-та година од Германија се врати. Значи, на ниво на општина Чаев, замисли. Маки су начел со обезбедување, сум тршал. На Лјупчо Георгиевски, тоа што еш. Со Флоровски, со ред други да не ги набројуваме сега. На Дижонска, на Джон Кенеди, тоа било и на крај. Сите тие ни свртува гръб. Значи, ни изкористе како пионче. Знаеш, во шах, пионче. А, чутни. Е тоа, тие работи, да не бидат заборавени, значи. И за, што ви камеруваме средини наши, што сме овека, Скопска, Ценагора, со имотно правни работи сме катастроф. Одам во катастроф, за моја земја. Давам документи, се тоа направиле, ршим вака, испод правиле. Оди вика докажи ве. Како да ти докажам викам кога од турско ми се чатипи се до тоа наследство свое и боја сач. Значи вика зошто не си поднал вика кога беше трансформација, ова денационализација. Не си бил тука во Германија, старите изнемоштини на пример, многу луѓе ги има така. И кој да оди каде и како биде запознан? И само 6 месеци, оно, ако си поднал документи и тие не се реализира, седат у фиоки, ден денес седат. Така ве? Во Министерство финансии и транспорт за врски. Не, транспорт за врски не е за мене. Имотно правна е. Имотно правна, ама и Министерство за финансии исто. Да, тоа е, под ние. Да. Значи, Чаир е најголем проблем. Одам тогаш во Обштина Чаир. Мигите и све. Кога постојаше Обштина Чаир, кога се одвоиме, да речеме, во Обштини. Господја та Ава Алици. Знаеш што ми вели? Вика, си дошел, вика, сега, вика, да не те опна, вика, тужба. Вика, уште ја корисиш, вика, земјата, вика, таа е под ова. Седи тука, сега тој, да го речем, предалник, Роспија, со просување на господија, у Близнаковски, ја му заброја име. Седи тука, не се секире звона, вика, јас ке завршам работа, се ја избега како, како магла да го снема. Татко му беше началник на општина. И лично тој децидно, вак, тврдан, игран, со негов подпис и наложуја на таа Ава Алити и вели вака. Се што е, вика, користено, вика, земјишето од приватни луѓе, слободно подпиши ги, вика, под РМ. И како може да се га може да... А јас сум плачил и данок.
уште ги имам и решенијата, и се решат. Легализација имате ли? Ова? На објектот имате легализација? Да, е, да. Заснова на легализација, после може да го купите земјишто од друг закон. А како да го купам моја земјишто? Слушано, на Република Македонија ти треба да се докаже. Може да го видиме пред него? Го имаш? Не, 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 не сега. Ајде да видиме, ја да пробам да помогнам пред тоа. Здраве и живи, понатак. Така некои приятели, вака што ги знам. Гале, сега не е место, мислим, е време. Значи, прво да победиме, а здраве и живи, после ќе ги отваряме овие прашени. Секој предмет своја приказка, да знае. Ќе вратиме, него токму тоа беше уште една шкермабата, значи да не бидеме заборавени за поставени. Зашто, ако бидеме запоставени, значи тука сме веќе се разидеме секој на секоја страна, овој на оваа страна, овој на секој ќе биде разочаран и воедно зошто поседиваме да ни се осмејуваат особито ова предавникот Зоран Заев и се ова тоа. Да го дополнам. Сега тука за моменто што еве лично Амди Байрам сега лежи во државна болница. На диализа. Но ја се кренува. А синот таму, Зоки зна. Вика, сум бил и со Бранко, сум бил и со Вомеро, со сите. Од ова, вика, поголемо куќа нема. И да, Зоран, ќе му плачеш, ајде, не му давај, моле. Не, не, ајде, ќе издржиме, може, ајде. Боли душа, го разбираме. Ајде. Ја издржиме. Најголем проблем е имотно-правна комисија за трансформација на земјишта. Значи, ден-денес има преку 1000 предмети кои се растурени из цела Македонија, а се од ова подача. Бразда, глоби, Куштуќевиште, Погружи, Валандово, Струга, Ресен, Радовиш, значи, не се решава. Фали документ, не знам ова фали, не знам она фали, а се е комплетен предмет. Идидеш се и провериме. Помагам еден по еден. Да, затоа што најголем проблем. Јова звонен зона што ја кажа. Јас сетам, дојдам неколку граѓани кај мене со такви проблеми. Дел им помогнавме, да немаа документација. Се сетам, не знам кој друг. Значи, така да ќе помагаме Владко лично. Да, да, лично се му помагам. Проблемот е, не може да го лоцираш предметот. Со Зоки Крастановски, кога беше на таа функција. Не можевме да го најдеме каде. Само чај. Големот дел од државата се реши. Подрачна чај е најлошиот момент. Значи не работи ништо 10 години. Ване и веле, тоа го ги кажа. Масакар на бе. Тука од целово, значи, имаме краварство, што ја забрига тогашно време, тоа како тоа што било. И имаше тука место, бегово место. И Ива за замисли го присвои место. Со чатич. Тоа е тоа. Тоа е единството што сакам цело време го зборам. Значи они може да го присвоат тоа, значи во центар, во срце на Скопска Црна Гора. Во срце на Скопска Црна Гора. Пратено тоа со денационализација или има некоја таа? Со денационализација. Бог ти знае, они како прават, што прават, они се може да направат. Со едно евро здржава. Да, ми може да се. Не знам баш колко е. Знам дека се води под него. Да, ако било одржав, но земји ще го бубе. Да изволиш това. Боге, фала ви много, што дойдох. Ако живи и здрави. Браво, заповед. Правено и правено гласа.